По 19 дена поминати во карантин, денеска за прв пат на јавноста преку телевизија Стар и се обрати градоначалникот на општината Чешиново Облешево Горанчо Крстев. Разговорот беше воден пред влезната порта од куќата на Крстев во село Спанчево. Во продолжение го емитуваме во целост денешниот разговор со Крстев. Господине градоначалниче, како се чувствувате сега? Многу добро. Значи, немаме никакви проблеми, немаме симптоми, немаме ништо. Ни ја, ни мојата сопруга, ни моите родители, никој. Колку време сте во изолација? Во изолација сум среда, четврток, петок, сабота, недела, значи околу 10 дена сум во изолација. Да. Да. Што мислите, како се случи ова да бидете под маска изолација? Па не, јас, пошто бев на бербер и после откако откривме дека он има, дека е позитивен на коронавирус и самоиницијативно отидов да испитам, да направам тестови. Првиот ми беше у Систина, а вториот ми беше у Филип Втори. Добро. Првиот покажа негативен, вториот покажа позитивен. Добро. Да. И од тогаш, значи, седеме дома, немаме и покрај тоа немаме никакви симптоми, немаме проблеми. Сите сме добри. Децата вчера беа на тест у Филип Втори, двете деца, кои искочија резултатите синоќа касно и сите се негативни. До кога ќе биде ваквата изолација? Уште колку време? По изолација имам по решение уште 9 до 10 дена. Да, од вторите 14 дена. Така. Значи, до утре ми е 19-ти ден. Да. Како сега, на кој начин, дека општината е затворена, како ќе функционира? Помош Ние соседните Виница и Ние веќе функционираме, значи, за време на полицискиот час сега имаме продавници по селата, достава, што општина Кочани ќе издаде решение да може да доставуваат храна до сите на луѓе во нашата општина. Дезинфекција се праве со помош на општина Кочани и денеска се понуди општина Карбинци, која утре сабајле 8 сатот ќе дојде, сите села поново ќе направиме дезинфекција. И ние функционираме, значи, нормално. Како општина? Да, како општина, немаме проблеми. Затворената врата. Да, и покрај затворената врата, сите службеници што се од општината телефонски комуницираат, помагаат, ептен ако е нешто, значи, хитно да треба некој службеник да заврши некоја работа, пошто 19 души дадов налог, сите со самоизолација. Дали од тие ваши 19 соработници, односно вработени во општината, има некој позитивен? Дали имате Нема никаков позитивен, они сега почнуваат да прават тестови, ама у комуникација со луѓето, значи нема никој никакви симптоми од општината. Така. Да. Што понатаму? Понатаму тераме, ние посакуваме на сите да се пазат, да се чуват, да ги слушат препораките на Министерството за здравство, на докторите и да ја тераме работа кој што треба. Имате некоја посебна сега стратегија изготвена поради тоа што од петокот од 16 до понеделник до 5 ќе биде тотално на полицискиот час? Имате план изготвено за тоа? Да, имаме план изготвено, имаме веќе доставено решение до луѓе кои може да доставуваат храна на населението. Имаме се, значи функционираме, немаме никаков проблем. Да. Тоа претпоставувам по телефон и електронски пат. И електронски и телефонски, да.